Почитувани граѓанки, граѓани, почитувани новинари. Нашите заложби се остваруваат. Донесовме историски одлуки, но историски остварувања. Тоа што за многумина претходно беше невозможно, ние го направивме возможно. Денес Република Македонија е економски стабилна, сигурна и безбедна држава. Денес сите ние живееме во држава која гради мостови на пријателства и добро соседство. Денес сите ние живееме во држава која стои рамо до рамо со најмокните држави во светот. Ние сме држава членка на НАТО алијансата. Денес сите ние можеме гордо да зборуваме за успесите кои ги постигнавме и тоа за само 2,5 години. Денес ние со факти можеме да потврдиме дека 2,5 е повеќе од 11. Затоа што за само 2,5 години направивме многу повеќе од 11 години на ДПМН. Факт е дека ја вративме нашата земја на мапата на светот. Денес светот зборува позитивно за нас и сите не посочуваат како блескав пример во регионот. Факт е дека нашите економски политики носат резултати и граѓаните ги чувствуваат придобивките преку зголемени плати, намалени трошоци, преку мерките за поврат на средства и помошта на најранливите категории на граѓани. Факт е дека имаме рекордно намалување на невработеноста на 17,1%. Факт е дека отворивме 5263 нови работни места само за третиот квартал од 2019 година. Факт е дека за само 9 квартали отворени се 59.564 нови работни места и во моментов во Македонија има 799.546 вработени. Факт е дека за само 2 години владата потпиша 34 нови договори за странски и домашни инвестиции. Од нив 12 фабрики се изградени, а 22 фабрики се во процесот на изградба. Тоа се речиси двојно поголеми резултати во споредба со истите периоди од 2013 до 2015 и од 2015 до јуни 2017. Огромен успех се инвестициите од 741 милиони евра во нашата држава за само 2 години. Фокусот на економијата, заедно со членството во НАТО, значи уште повеќе странски инвестиции. Денес Македонија не е повеќе изолирана, затворена и скарана со соседите. Денес живееме во безбедна, во заштитена земја, земја со можности за младите, земја со можности за сите, со огромна поддршка од страна на владата во сите сектори. Почитувани сограѓанки и сограѓани, ова се само дел од успесите постигнати за само 2,5 години, за кои денес можеме сите ние гордо да зборуваме и кои ни се мотивација за уште повеќе поголеми успеси. Патот по кој тргнавме е на половина до целта. Има уште многу работа која треба да ја сработиме. Затоа, ајде да продолжиме по патот на успесите. Патот по кој станавме дел од глобалната заедница и патот на реформите, кои носат стабилна економија и подобар животен стандард за сите граѓани. Да го продолжиме патот кон градењето на праведно и фер општество за сите наши граѓани. Да продолжиме по правиот пат.